По вчерашниот пожар во Гостивар, во кој животот го загуби 7-годишно дете кое било врзано со ланци за нозете, денес за неговите три малолетни сестри обезбедено е сместување во соработка со СОС Детско село, информираат од Министерството за труд и социјална политика. Оттаму додаваат дека врз децата нема траги од било каков вид на насилство и истите се во добра психофизичка состојба. Од Центарот за социјална работа во Гостивар велат дека досега немало пријави за злоупотреба во ова семејство. Битно е јавноста да знае дека за ова семејство досега не е пријавено никакви, дека имало било каков вид на злоупотреба на децата од страна, нели, на мајката. Не е пријавено никаков, немало никакво сомнение дека имало, дека тие се злоупотребувани, било каков вид на насилство врз децата, значи Центарот немаше никаква таква информација, ниту дојава. 35-годишната мајка која е задржана во полициска станица по пожарот под сомнение дека сторила кривично дело повреда на семејни обврски, заедно со четирите малолетни деца и нејзината сестра од Ресен, од неодамна се вселиле во станот под наем, а често менувале адреси на живеење. Од Центарот за социјални работи во Ресен велат дека жената во октомври 2018 година дала исказ кај нив дека ќе се пресели во Гостивар, а дотогаш и во овој центар немало пријави за ова семејство. Соседите пак во зградата на улица Кеј Вардар во Гостивар велат дека не ги познаваат членовите на семејството. Раскажуваат за страотниот пожар кој се случи вчера утро. Ја ги спасив две-три девојчиња. Имаше едното во собите, не знам, влегов до пола ходник ја. Се угушев ја. Но сабајле во 8 беше. Ја со пиџами горе. Ги спасиме тие две-три деца, две жени беа. Дете да беше живот, ќе се плаше, не, ни глас, ни ништо. Сакав да помогнам, но не можев. Имаше многу чад и не можев да влезам. И затоа. А многу ми е жал за детето што умре. Кога го видов, многу ми беше жал. Дојдоа амбулантите, жената се онесвести и затоа. И не знаат кои се тие луѓе, кого год да прашате, ќе рече: „Не знам кои се, не знам кога дојдоа, не знам што.“ Основното јавно обвинителство Гостивар донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице за кој постои основано сомнение дека сторило кривично дело повреда на семејни обврски, предвидено и казниво согласно член 203 став 2 во врска со став 1 од Кривичниот законик. Осомничената во текот на 2021 година со груба повреда на своите законски семејни обврски го малтретирала своето дете на возраст од 7 години, кое го врзувала со ланец и катанец за креветот. На 16 март во станот во кој престојувало семејството избувнал пожар, а затоа што било врзано за креветот, детето не успеало да го напушти домот и го загубило животот. Јавниот обвинител до судија на претходна постапка од Основниот суд во Гостивар достави предлог за определување мерка притвор на 36-годишната осомничена. За наведеното кривично дело во Кривичниот законик е предвидена казна затвор од најмалку 5 години. Во меѓувреме сѐ уште се работи на утврдување на причините за пожарот.